Имаме постојано секојдневно јавување од граѓани кои што на некој начин се оштетени при купување на производи на социјалните мрежи. Меѓутоа, оно што единствено ние можеме да го направиме, тоа е да им дадеме совет или да се обратат до МВР или до сектор за компјутерски криминал со цел да се испита и да се затвори профилот, или да се обратат до Државен пазарен инспекторат, меѓутоа само доколку имаат фискална сметка. Знаеме дека во случај на вакви продажби, најчесто нема фискални сметки, секогаш има само потврда од доставата, значи од поштенската услуга која што врши достава, дека ја извршила, меѓутоа не и од продавницата, бидејќи практично не се работи за легални правни лица регистрирани во Македонија, кои што би можело на некој начин да издадат фискална сметка и да подлежат на Законот за заштита на потрошувачи, па да може да постапува Државен пазарен инспекторат. Во овој случај станува збор за физички лица кои што на овие профили продаваат одредени производи и не постои начин во овој момент како би можело тие да се гонат и каде би можеле да ги упатиме граѓаните. Затоа од наша страна секогаш останува советот само да ги замолуваме потрошувачите да проверат дали е легално правно лице, дали е регистрирано во Македонија, па потоа да купуваат, бидејќи верувајте дека се случува и поголеми работи да се купуваат и апарати за домакинството и мебел, па потоа кога ќе се соочат со проблем, потрошувачите немаат начин да го решат. Може би се случува помалку, некои чекори има да се организираат сите инспекцијски служби да се најде начин, меѓутоа сега во овој момент такво нешто нема. Значи, институционално не може никако да се реши овој проблем, бидејќи сите сметаат дека се ненадлежни, пазарна инспекција без фискална сметка и фактура не постапува, уја па исто така, значи немате начин како и каде да се упатите доколку имате одреден проблем ваков како потрошувач. МВР единствено ги затвара тие профили, меѓутоа они се толку итри што многу брзо ќе го најдете истиот производ на некој сосема друг профил кој што повторно ќе го отворат. Така да мислам дека тоа и не е решение, односно дека треба да се најде друго системско решение со кое што овој начин на продажба ќе се регулира.